Викендот го заокружуваме со променлива временска состојба во втора половина од денот, веќе зголемена облачност, наместа со повремени локални врнежи од пороен дожд, појава на засилен ветер, како и грмотевици. Со слична временска состојба ќе отпочнеме и новата работна седмица. Сушност, во првата половина од денот ќе провладува претежно сончево и стабилно време со мала до умерена локална облачност. Околу Пладне, во попладневните и во вечерните часови, на повеќе места имаме локален развој на нестабилна облачност која ќе донесе пороен дожд, појава на грмотевици како и засилен ветер, а локално овие процеси ќе бидат и поинтензивни и застапени во форма на краткотрајно локално невреме. Во Скопје и околината во првата половина од денот ќе се задржи стабилна временска состојба, попладни во Скопската котлина нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Дневна прогнозирана температура до 24 степен, како и во Куманово, Велес 23, Тетово и Гостивар 22, Маврово дневна прогнозирана температура до 15 степен. 15 степени во текот на денот и во Крушево, во Охрид 19 степени, како и во Дебар, Прилеп 20, 19 степени во текот на денот, утре очекуваме и во Битола. Променливо облачно време, предпладне и со сончеви периоди, попладне нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици во југоисточниот дел од земјата. Гевгелија со дневна температура до 25 степен, во Кавадарци 22, како и Дојран, Демир Капија 24, Радовиш наутро 11 степени, дневна температура до 22 степен. Во Крива Паланка дневната температура до 20 степен, 25 во Виница, во Штипе Свети Николе 23, Берово со дневна прогнозирана температура до 19 степен. Ваквата временска состојба ќе ни потраи во текот на следната работна недела. Во најголемиот дел од земјата предпладне ќе имаме променливо облачно време наместа и со сончеви периоди, но во попладневните часови речи се насекаде со зголемена облачност наместа и со поинтензивни процеси застапени во форма на краткотрајно локално невреме со силни електрични празнања како и засилен ветер. Дневната температура во вторник до 27 степен, во среда во интервал од 22 до 28 степени. Гледавте метео, останати понатаму на Телма и пријатно. Thank you.